Снимай! Цепей се от топана, нека знаят со ероли да... Сите пратеници
тука професори, професорот Милан Фетај, доктор по политички правни науки, мојот пријател поранешен на обините Ставре Джиков, доктор Огнен Костовски, нашиот пријател. Би сакал исто така да не заборавам, да ги поздравам представниците од дом, од штабот на кабинетот на општина Гостива, а посебно сакам да го поздравам амбасадата на Федерацијата Русија, нашите пријатели, кога секога са со нас, кога ни треба. Исто така, би сакал да ги поздравам сите останати гости и пријатели, кои са денеска со нас, да го прославиме овој ден, 14-тиот роден ден на нашата партија Демократски сили на ромите. Драги пријатели, драги гости, драги сопартијци, значи, како и секогаш, Демократските сили на ромите покажуваат и докажуваат дека са една од најсилните помали политички партии во државата, со 42 огранука во државата. Значи, нашата политичка партија не работи за време пред избори и избори. Тоа е убавината и пријателството кое го одржуваме со нашите огрануци низ Република Македонија секој ден, 365 години. Посебно, исто така, би сакал да го поздравам, заборавим. Имаме посебен поздрав и од председателот на државата за овај ден и председателот на ВМРО-ДПМНЕ, поранешниот, сегашниот и идниот за мене председател Никола Груевски. Значи, во една ваква атмосфера, кога треба да прославуваме, да слушаме музика и други работи, ја само малу би сакал да се осврнам на коалицијата со ВМРО-ДПМНЕ, која нашата партија ја направи 2006 година. Тоа е и денот, сушност, кога започнува интеграција на ромската заедница во сите институции на системот. Прв пат, со таа коалиција, со преземањето на власта 2006 година, започнаа влез на ромските граѓани низ институциите на системот. Во еден таков говор, пред повеќе амбасади, јас тогаш бев и пратеник во особенијето на Република Македонија и имав податоци како е во сите органи во државата, во сите министерства и така натаму. Значи, ситуацијата тогаш беше катастрофална. Имаше само неколку чистачи, чувари, кувари во одредени државни институции. Со ВМРО, ДПМНЕ, ромите на сите нивоа, и вертикално, и хоризонтално, и процентуално се обидуваме и таа бројка да ми простигнеме. Значи, повеќе од 500 вработени, а откако која ја знам за мене, имаше само некаде околу 300 вработени, што не ја представува и не ја одразува состојбата на ромската заедница, која треба рамноправно, сметајќи го уставниот принцип за еднаквост на субјектите пред законите, да партиципира на сите нивоа во институциите на системот. Драги пријатели, и на крај, да не должиме многу, јас би сакал после ова, ќе имаме една видеопрезентација PowerPoint и едно клипче од 4-5 минути, да го проследиме, али ве замолвам, кога ќе се презентира тивко, да можеме да ги пратиме состојбите. Она што би, на крајот би, што би сакал да кажам е следно. Значи, при парламентарни избори државата има 6 изборни единици. Ние не одиме сами, ние одиме во коалиција со ВМРО-ДПМНЕ и останати политички партии во тој блок. Ние не ваѓаме, во изборни единици, ваѓаме некаде 3000, некаде 5000, некаде 7000. Што е тука важно? Сите роми да знаете. Тука е важен секој глас. Бидејќи на нашиот коалиционен партнер, последните пратеници,
Партиципира нашата партија и дава последните гласови 2-3 илјади, 5 илјади и по оној Донтов модел фактички ги добиваме оние последни 6 пратеници за ВМРО, ДПМН и коалицијата. 6 за едни, 6 за други са 12. Меѓутоа, мислам дека нашата интеграција нема да престане тука, ние ќе продолжиме да бидиме единствени и по ова прослава нема тука да застанеме. Напротив, ќе го посетуваме секој дом, освен роми. Ја би сакал тука да се извинам. Имаме членови кои се македонци, православни роми, турци, албанци и останати. Значи заедно идеме за подобра Македонија, европска Македонија. Партијата Демократски Срија Ромите, како долгогодишен коалиционен партнер на ВМРО ДПМН, во рамки на коалицијата за подобра Македонија, изминатите години активно придонесува за спроведување на нашите заеднички програмски цели и за реализација на проектите што ги имаме ветено пред граѓаните. Тоа се проекти кои се однесуваат на сите граѓани и сите општини во нашата држава и кои се директно насочени кон подобар живот на сите граѓани во Република Македонија. Стандардот и интеграцијата на ромите во Република Македонија. За тоа сведочат голем број на проекти, како што се поголема вклученост на младите на ромите, на младите роми во основното образование, средното образование и високото образование. Новите училишта, подобри услови за изучување на ромскиот јазик, бесплатни учебници, бесплатен превоз, поддршка за работување при ромите, на ромите, поддршка за започнување на собствен бизнес, многу инфраструктурни проекти во средини каде што живеат роми, како и многу други проекти во делот на социјалната политика, економијата, здравството, образованието и другите области. Thank you.
Од периодот на независноста на Република Македонија, ромите се вклучени во политичкиот живот, но не се направени доволни чекори кои ќе значат подобар живот на ромите во Република Македонија. Слободно може да се каже дека влезот во институциите започна со политичката партија Демократските сили на ромите, која е основана во 2003 година. Нејзин председател е магистар Шаван Салиев. Партијата има 4 подпредседатели, генерален секретар, извршен и надзорен одбор. Во составот на партијата се женската и младинската организација. Председателството на партијата посочинуваат 51 член. Во рокот незиното тригодишно постоење во морето на ромски политички партии, успеа да стане парламентарна партија, чиј представник беше Шаван Салиев, кој во историјата на македонските роми е и првиот адвокат, кој ги познава реалните правни потреби и проблеми на ромското население, речи се во сите области на общественото живење. Впрочем, тој првиот подсети владата на Република Македонија, дека рамковниот договор се однесува на сите етнички заедници кои живеат во Републиката, а поаѓајќи од тоа дека и ромскиот народ е носител на самостојноста и суверенитетот на државата. Од 2008 година се овозможи пристап за вработување во државната администрација и на робите. Во периодот од 2008 до 2010 година вработени се вкупно 97 роми, од кои 37 се жени. Преку рамковниот договор, од нив со високо образование се 19 лица, а со средно се 41 лице. Демократските сили на ромите во насока на подобрување на економската состојба на ромите успеа да вработи дополнително 130 роми во државните институции. Тоа е еден од успесите кои од 2006 до денес се постигнати. Во оваа прилика ќе ги споменеме. Поднесен амандман за одбележување на Националниот ден на ромите 8 април, добивањето на нова локација за изградба на средно училиште во Община Шуторизари, одобрување за изградба на спортски центри и игралишта, изградба на нови простори на Отделението за социјална работа во Обштината. Превземена е афирмативна мерка за опис на студенти на Државниот университет во учебната 2007-2008 година. Иста таква мерка беше превземена и за упис во средните медицински училишта како потреба за создавање на ромски медицински кадри. Вработени се роми во центрите за социјална работа. Политичката активност на демократските сили на ромите, нивната активност и сериозниот пристап во етапното решавање на прашањата на ромите се измери во 2007 година, кога се одржа првиот конгрес на демократските сили на ромите, на кој што присуствуваа сите 47 програмци. На следните парламентарни избори оваа партија доби 2 директорски места и остварени се нови вработувања во државните институции. 2009 година на локалните избори, демократските сили на ромите избоја 8 победнички места со коалицијата Заедно. Сериозноста, ангажираноста и посветеноста на незиното членство го докажа со своето одржување на повеќе трибини, кои се како резултат на отчетността на демократските сили на ромите во своите сопартици и активисти да се презентират реализираните планови, како и плановите на активностите кои ќе бидат превземени во иднина. Во март 2010 година одржан е вториот партиски конгрес. Дори и салата беше претесна да ги принесите членови и активисти од 47-те обраници на демократските сили на ромите. И повторно, јавна отчетност во 2011 година, трибина на кои беа поканети и коалиционите партнери. Од страна на државата, на партијата Демократски сили на ромите се гледа како на сериозен партнер во решавање на проблемите на ромите, како маргинализирана и најранлива група на население, за која треба афирмативен период
по решавањето на нивните потреби. Секако дека со решавањето на овие прашања ќе се придонесе и кон влезот на Република Македонија во Европската унија. Прославуваме денеска родине на нашата партија, денот кога е основана ова политичка партија и на овај ден сакам на сите наши и симпатизери, членови на нашата партија, нашите пријатели, да ги посакам еден убав ден, напредок, движење политички во сите структури и обществото и голема благодарност на и на вас како медиум кој не следите и на сите пријатели денеска кои се присутни. Вршиме на некој начин една прослава и сакаме да одадеме допринос и пофалби на одредени членови од нашата партија, посебно од председателството, кои овој период во текот на оваа година максимално се ангажира и овозможија нашата партија да остане една од најсилните ромски политички партии, партија која сериозно го сака да го реши ромското прашање, бара сериозни патишта и механизми како најдобро да се интегрира ромската заедница и мислам дека представува брани на сите основни слободни права на ромската заедница. Треба се чувствувате го, да е во еден момент гледате повеќе со патици, се сдружуваат, гледам да имате и изнесна добарата на Република Македонија кој се бедени да така, имаше и представници и од амбасади, и од универзитети, и представници од нашиот коалиционен партнер ВМРО за ПМНЕ, од владата на Република Македонија. Во секој случај се чувствувам славенички и задоволно што нашата политичка партија секогаш кога треба и кога сака, секогаш е подготвена максимално да одржи еден добар политички собин, еден добар политички настан и во секој случај на овај начин ги стандардизираме, ги стесуваме и ги солидаризираме редовите на нашата политичка партија за евентуални и најавени станели пресенички избори и за идната година во најскоро време, тоа е помалку 6 месеца на локални избори во Шестовица. Благодарам.
Kashunen, kentumen sarine, amen amen zar, tari saskar.